За улогата и значењето на 11. декември, Меѓународниот ден на планините, на синочешната трибина, што се одржа во салата на Државното музичко училиште Тодор Скаловски Тетовец, зборуваше планинарката од Тетово Клементина Трпческа. Таа е председател на Комисијата за екологија при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, во чија организација беше одбележан споменатиот Меѓународен ден во Тетово. Тетово, градот под Шара, е познат по традицијата за планинарење. Таа се негувала и од порано, се негува и денес. Се надевам дека и во иднина младите генерации ќе продолжат таа убава традиција. Денешната презентација опфатени ми се 10 планини во нашата држава, на која што сум била и на која што сум се искачила на нивните највисоки врвови. Со денешната презентација сакам да дадам поттик на сите присутни, а особено на младата популација, што почесно да оди на планина, бидејќи на планината се релаксираме, планината добро делува на психофизичкиот систем на организмот, исто така поволно делува на физичката кондиција на човекот, а и дишењето на чистиот планински воздух делува многу благопријатно на здравјето на човекот. Низ едночасовната презентација и низ оригинални фотоснимки, Клементина Трпческа автентично прикажа дел од бисерните и други убавини на Баба планина, Кожув, Јабланица, Бистра, Шар планина, Јакупица и други, низ кои, како планинарка и алпинистка, Клементина Трпческа испешачила десетици километри низ безпачето на нивните височини. Планина, доопатени ми се Љуботен, Бригадичко езеро, Лешница, Кривошински водопад. Што гледаме пред нас? Значи, грепката од планинарскиот дом е следна. Значи, гледаме патеката по која што треба да се движиме, за да се искачиме до врвот Љуботен. Кон Љуботен. Дали ја гледате патеката? Значи, веќе почнува камена патека, односно, понатаму ќе видите како од овие малечки камчиња се создава еден голем сипар, најголем во Република Македонија. Ги сакам планините со сите своји убавини и основни белези и затоа секогаш кога имам можност планинарам. Сите планини се убави и не би можела да ја изберам најубавата меѓу убавите, изјави Клементина Трпческа, која со децении го дава својот конкретен придонес во развојот и унапредувањето, како и омасовувањето на планинарењето во Тетово и во Република Македонија, а особено меѓу жените. Вие како планинарка, ете со вашите родители, со вашите другарки и другари, уште од најраното детство сте чекореле по планините, по врвовите. Да кажете, кои планини најмногу ви се допаѓаат и кои планини ќе бидат опфатени во вечерашната трибина? Ова е едно тешко прашање за мене, бидејќи сите планини се убави, сите ги доживувам на поинаков начин. Денешната презентација почнувам со Шар планина, потоа следува Бистра, Кораб со највисокиот врв во нашата држава, потоа планината Јабланица, потоа Галичица, планината Баба со највисокиот врв Пелистер, планината Кожув, Осоговските планини во Источна Македонија и завршувам со централната Јакупица со највисокиот врв Солунска глава. Оваа трибина наиде на невообичаено големо интересирање кај граѓаните на Тетово, кои масовно присуствуваа, а некои од нив им упатија честитки на организаторите, а особено на Клементина Трпческа, која мощно успешно и интересно ги раскажуваше бисерните убавини на голем број македонски планини низ нејзините слики со кои автентично беа прикажани и голем број примероци од мощне богатата флора и фауна.